Poštovani gledači, deneska se očekuva presuda za eks-razoznavačot i reći si 15 godini vlijatelna ličnost koja povek je del od političko to mešetarenje pa i podzemlje od što je realna figura koja imaše kapacitet da bide nekako faktor na politička destabilnost. Presudata za Mijalkov je samo jedan segment i na faktor deka takve ličnosti i našite politički i opštevstveni institucije i reakciji se potreseni. Potreseni se zato što očigledno je deka nemame aseizmička gradba na našite politički i site drugi, osobeno pravosudni institucije. Mijalkov poradi stekne okolnosti zamašatel i na partijskata scena. To je ja vodi, nego drugo, to je i ova grupacija za prezemanje na tronot na VMRO DPMN, a u isto vreme koincidira i so stojbata so obidite za jedna prividna separacija na koalicijskite partneri okolo Zaev, tri-četiri mali partiji i partijnici se odvažuvat da destuvat samostojno namjesto u ramkite na koalicijate. To je jedan novo iskustvo za koje ke moramo da porazgovarame. Mi se čini za spletot na ovaj del od mojite somnevanje i tezi najpodatljiv je Ljupčo Popovski, novinar na nezavisen, no i seriozan politički analitičar. Popovski, prvo za Mijalkov. Da li mislite da Mijalkov je takva ličnost koja može da dovede do potresi na političkata, pravosudnata i uopšte opštevstvenata scena u Makedoniji? Pa, mislim da kada. Zato što ne je со него поврзано само сеа овој случај што е со таргет тврдина, току врските кои што со години тој ги имаше. Уште од времето кога беше шеф на военното разузнавање во владата на Љупче Георгиевски, па натаму, значи, тоа е дел од една дел од мрежата на политиката во Македонија. И не само во МРО, ДПМН, току генерално. Мислам да можете да зборувате на било кој начин некој да го омаловажува, да го некој да го фали до бескрај и така натаму, но тоа е фактор во Македонија без оглед на тоа што се барем до овој момент што ќе се случи. И доколку владава не успееше да го обезбеди, мислам правосудните и полицијските органи на државава, мислам дека за овој викенд ние можеби ќе зборувавме за оставка на владата за паѓање. Мислам, тоа беше прилично сериозна работа за кабинетот на Заев. И ова што го направи, очигледно беше да се спаси целата влада. Бидејќи, уште еден таков дебакл како што се случи со Груевски, ќе беше неиздржлив. Без оглед на сите ветувања и кој, каде и како погрешил, важно, Мијалков ќе го немаше. И по тоа се гледа дека Мијалков надвор од бизнес империјата што ја има голема, дека неговото влијание мора да го преценуваме во контекст на не на реалното влијание во политиката, туку влијание врз обществените настани. Така што... Ја лично мислам дека тој го нема капацитетот да влие врз обществените текови, но има очигледно инфраструктура која удира по темелите и е добро инфилтриран во политичките структури на начин преку својата мистериозност. Дали мислиш дека од пресудата и од дилемата дали ќе заврши во притвор, затворски притвор до конечната правосилност на пресудата ќе зависат и некои можни тектонски промени во политичката ситуација во Македонија? Па сега прво да видиме каква ќе биде пресуда. Ај сега за еден час од прилика би требало, прво предпоставувам тоа ќе биде долго излагање за како што има тоа на пресудата. И доколку пресудата е
како беше таму, сега не сум ја доволно упатен, но тие над 5 години или повеќе, тој автоматски оди во причу. Не, тоа да не правиме, не е тоа најважната работа. Тоа а доколку, доколку, ние не знаеме, може пресудата ќе биде ослободителна. Па така, да, сега никој не може... Кој може со сигурност да тврди сега дека каква ќе биде пресудата? 2, 5, 10, 12 години или ослободителна? Важно, како и да е, резултатите ќе бидат политички. Од една или од друга страна. Од, значи, доколку пресудата е некоја поголема, поголем број години, ќе биде олеснување за владата и за премиерот, министерот, дека еве, ние не сме се договориле. Доколку тоа биде символичка пресуда, ќе речат луѓево дека ќе почне да има реакција во јавността, дека еве, сепак имало некаков договор за... Се има една парадоксалност. Сите очекуваат олеснување, но истовремено притаено очекуваат Мијалко да заврши во сериозен истражен затворски притвор, за да се симне прашината од ова. Кај Заев, заради сумневањата дека има одредена триангла која ги носи до неговото семејство. Мискурски, заради тоа што нам него му престои реален партиски пуч внатре, без оглед каква е мокта на приврзаниците на Мијалков. Дали тоа ќе пропадне? Дали ќе пропадне мериот коалицијата без Мијалков? Значи, ја, сигурно ќе биде удар, иако ја не мислам дека тоа треба да го употребуваме тој термин мериот коалиција, бидејќи тоа е термин на актуелно раководство на ВМРО. И дека таму има многу повеќе други структури, кои што се порзани има 3, 4, 5 структури. Таму Игор Асмеров кој што работи, кој што предава во Будимпешта, нашиот поранешен амбасадор. Тој не е во мериот коалицијата, не е ни око, но бара промени. Значи има повеќе структури кои што се поврзани со одат кон една цел да се промени сегашното раководство. И Никола Поповски исто бара да промени, иако не толку гласно, но и тој мислам дека не е во мери од коалицијата сега. Мислам дека тоа пежоративно сака раководството на ВМРО да го поврзе со Мијалков и да му даде некаква символика на луѓе богати кои што сака да ја подријат партијата и да сменат. Но сигурно дека ќе има влијание, затоа што некои од тие клучни луѓе се блиски пријатели на Мијалков, тоа некој го каже и овој Ивица Коневски, го кажува и до Никола Тодоров, го кажуваат и другите, мислам тоа е факт. Сега, но тоа мислам дека не би можело да ја урне целата идеја за нивна идеја за промени во ВМРО. Ние го видовме некни Иво Котевски, кој се уште, мислам, е вработен во првите реди. Тука две тези. Едната е дека Заев и СДСМ притаено го стимулират и го очекуваат ударот врз Мицковски. Од друга страна, втората теза е дека Мијалков е заеднички сублимат на Мицковски и на Заев за да остане Мицковски на власт, бидејќи таа елита која се собере, условно кажам, провмаровската елита која е во опозиција, го нема капацитетот на преземање на целокупната структура. Значи, тоа е толку испомешано што не знам како е, точно сега ти го кажа, да не знаеш од каде е почеток, од каде е крајот. Точно, од една страна, изгледа логично дека на Заев му одговара Мицковски да остане. Но од друга страна не му одговара да остане затоа што Мицковски е против се што се тргнува во држава. Значи, а и беа за ратификацијата за НАТО, но за сите други работи кои што се случуваат во држава, ВМРО и Мицковски, ова ВМРО, и Мицковски се против. Сега гледаме, во парламентот е блокирано ова, она, трето, четврто. Значи, тој мисли дека со можеби со другата структура ќе има подобро разбирање дека тие зборуваат многу почисто за европските перспективи и за расчистување со наследството од Груевски што било. А додека Мицковски има еден постојан вокабулар дека ова е мафијаш, ова е крадец, ова е предавник и тој ќе лежи во затвор. Значи во еден момент може Мицковски да дојде на власт.
Така што по со оваа риторика и со тоа што не знам кол, која би била користа на Заев Мицковски постојано да биде на челото. Околу случајот Мјалков, чија пресуда денеска се очекува во Скопскиот кривичен суд, има уште една теза дека не е случајна коинциденцијата на така нареченото цепање на дел од коалицијата преку Либерално-демократската партија, Павле Трајанов, Дом и така натаму, и дека тоа е страничен удар кој обезбедува привремен маневарски простор на Мицковски и внатре да го дестабилизира Заев. Ја мислам дека го слушав овде кајва со Сашо Павле Трајанов и тоа беше во првиот ден кога го снема Мијалков. И дека во моментот сите сака најднаш да искористат нешто од ситуацијата. Така што сега Павле Трајанов ќе действува независен, а има заменик министер за локална самоуправа. Работите не се како што сега, ја имам респект кон Зоран Димитровски голем. Ама тој е представник на партијата, не е како стручно лице. Сега како ќе действува независен? ЛДП има исто така министер, не заменик, туку министер, и тој ќе действува. И ЛДП ќе действува, мислам, ова е малце... Не, јас тука Милевски ми беше гостин и директно го праша, знаеки за ова. Дали ќе излегувате од коалиција и дали останувате партнер, со оглед на тоа дека почнува веќе комбинации за преземање на парламентарното мнозинство, тој категорично беше дека ЛДП ќе действува во рамките на коалицијата и затоа ме на крај. Ама јас само нешто би додал. Значи јас многу би сакал да видам да го големиве партии да го прифатат предлогот на Павле Трајанов и на другите, што и јас се залагам за тоа, мое лично мислење дека една да биде една изборна единица и тогаш ќе има прочистување на политичката сцена во Македонија. Значи, овие партии, помаливе партии, колку и да зборуваат, значи, многу е добро тие да излезат на Мегдан. И веројатно ќе добијат некои сериозни гласови, некои, но не знам колку гласови, дали ќе поминат, например, во Израел 3,25 цензусот, во Бугарија 4, во Србија 3. Значи, тие ќе треба да го сменат нивниот вокабулар, нивниот пристап, затоа што сега во едната и во другата голема коалиција, тие се само дел од тој пајтон, да го наречам, што се возат, затоа што тие неа ни водат кампањата. Секоја ќе треба да излезат, може да се соочат да бидат збришани од политичката сцена. Па за следните избори да размислат како тоа ќе го изведат. Бидејќи знаеме што се случи, многу добро се сеќаваш со Јово Манасиевски кој излезе ЛДП и со една очајно лоша кампања, со очајно лош слоган беше избришена. И тогаш сватиат ако сакаат да останат на сцената дека мора да се приклучат. И тогаш со таа една изборна единица ќе можат помаливе партии условно да се профилираат и да видат кој дел од избирачката маса во Македонија може да се може на кој дел може да му се обратат. Тоа го добро го свати левица и освои. А овие други кои што цело време биле во некоја коалиција и од едната и од другата страна не е важно, добро треба да се наоѓаат себе си за да видат што ќе им понудат на избирачите. И тоа е добро за големиве да го прифатат, затоа што само на тој начин ќе може да добиеме еден мозаик на политички понуди. Благодарам, тоа беше Љупчо Поповски, новинар и политички аналитичар. Разговаравме за евентуалните политички реперкусии од како Мијалков може би денес ќе добие сериозна затворска казна или, како што сами одвели Поповски, може би ќе не изненадат со ослободителна пресуда и ќе го снема, да речем, условно, подолг период од обштественото и политичкото мешетарање во Македонија.